Сабота на 23 мај ќе бидат одиграни натпреварите од последното 30-то коло на Втората македонска фудбалска лига. На градскиот стадион во Штип, екипата на Бергалница ќе ја пречека Победа. Овде се очекува висока и убедлива победа на штипските сини, кои по завршувањето на натпреварот ќе го започнат славењето за влез во Првата македонска фудбалска лига, а екипата предводена од Владко Костов ќе го добие шампионскиот пехар. За штипскиот стратег ова ќе биде негова шеста промоција од Втора во Прва лига, а ова ќе го направи по втор пат со Бергалница. Скопје на домашен терен во Автокоманда ќе игра против Детонит Плочковица, а пак Каменица Саса ќе игра против Шкендија Рачиново. Со триумф на Скопје, односно Шкендија Рачиново, ќе биде потврдено второто, односно третото место. По овие екипи по потешкиот пат ќе го бараат влезот во Првата македонска фудбалска лига, односно ќе играат бара за влез во фудбалската елита на Македонија. Новаци на домашен терен ќе игра против Осогово, Охрид како апсолутен фаворит ќе ја пречека Слога Виница, Преспа во Ресен ќе игра против Беласица и ќе се одјави од Втората лига пред својата верна публика. Тетекс ќе биде домаќин на Големо Коњари, додека пак Вардар Неготино ќе игра против Кожув од Гевгелија. Екипите на Големо Коњари, Победа, Слога Виница, Преспа и Вардар Неготино испадна од Втора и се преселија во Трета лига, додека пак Кожув, Тетекс и Каменица Саса ќе играат бараж за можен опстанок во Втората лига за следната сезона.